Денес како го живееме во едно современо општество, некако сите сме убедени дека живееме во општество каде сите ги имаме еднаквите права, еднаквите можности, еднаквите прилики. Живееме во општество каде што сите го имаме пристапот до права и до заштита. Но всушност во изминатата година, годината каде што ја поминавме цела во состојба на пандемија, видовме дека и не е се така еднакво во нашето општество. А додека некој го доживуваше карантинот во големи куќи, големи станови, некој го за време на карантинот беше во еднособен стан. Додека некој можеше да си набави залихи за месец дена и да ги испразни полиците во маркетот, додека некои можеа само да се обезбедат залиха од ден за ден. Исто така, посебно моментот со образованието кое што некако нас не прави почувствителни, каде што уставно е гарантирано дека секој има право на образование, секој има можност и секој има право да се образува без разлика на неговото статус и слично. Со самото сега состојба на онлайн или пандемија видовме дека не секој има пристап до интернет, до технологија или најчесто нема секој пристап или можност секој да има своја одредено каче каде што ќе може да ја следи наставата, родителите да ја следат работата. Доживеавме празни полици, ако имавме финансии можеби да купиме, доживеавме затворени граници и ако имаме слобода да се движиме, имаме пасоши кои нам возможуваат движење, но за жал не можевме да се движиме, видовме какво е да импровизираме со нешто што е за нас можеби почувствително, а тоа е образованието. Се надевам дека по кога ќе заврши целата состојба, само да сме здрави и добри и безбедни, е дека ќе работиме на изнаоѓање на посолидарни начини да сочувствуваме со другите. А оно што државата и самиот систем треба да го прави е дека пандемијата ни кажа дека социјалните услуги не се еднаш дефинирани и тука завршени. Системот дефинитивно мора да работи на подобрување на механизмите на социјална заштита и да биде иновативен, брз и креативен. Да не чекаме граѓаните да изнаоѓаат самостојно креативни начини на солидарност како што имаше во претходниот период, туку државата да ги предводи тие моменти и тие алатки, бидејќи таа ги има и механизмите. Па така да кројачките салони за венчарици, за фустани, за све се претворија во салони за маски. Готвевме храна за социјално ранливи, ја делевме вифи мрежата со комшиите или соседите кои што немаат вифи, така да навистина солидарноста покажа дека може да биде и дека ќе надмине граници на тоа што ние го сметаме дека се ранливи категории. Ранливите претходно станаа уште поранливи со самата состојба на COVID. Лесно е да кажете седете дома, но ако имате дом. Лесно е да кажете учете од дома, ако ви имате дом, но ако живеете во една мала соба, во еден мал контейнер 2 на 2, како ќе следите вие настава кога целото семејство живее во тоа? Видовме приземјани авиони, неможноста да се движиме. Видовме армија и полиција низ улиците каде што малце не напред се чувствуваме небезбедно, иако сите таму се служат за наша безбедност. Видовме како е живењето во страв, паника, неизвестност кој што постојано живеат бегалците. Видовме како е да немаме можност да ги наполниме залихите и како тоа звучи од ден за ден да преживуваме, како има на сиромашните кои што голем дел од нив заработуваат со дневници, од ден за ден заработуваат со ковидот, со карантинот, со затварањето на работните места, тие веќе немаа можност за дневници, тие веќе немаа можност за заработка. Научената лекција од пандемијата која што се надам дека наскоро ќе заврши, ни покажа дека солидарноста нема граници и нема еден терк кој што претходно сме го доживеале. Солидарноста е моментот на доживување, моментот да им помогнеме секојдневно, од чекор до чекор на сите луѓе околу нас, кои што имаат потреба од нашата помош и поддршка.